Денешната посета всушност е редовна посета која што се прави од страна на представниците на владата во текот на целиот временски период. Годината во која што се следат состојбите на теренот, се евалуираат резултатите од финансиската поддршка во земјоделството која што се доделува преку 4 програми, но исто така и запознавање со актуелните проблеми кои што настануваат како резултат на елементарни непогоди во одредени региони. Всушност, денешната средба е средба со земјоделците од овој крај, на која што исто така ќе преку еден интерактивен настап дознаеме и чуеме некои нивни идеи како понатаму да се регулираат состојбите преку програмата за финансиска поддршка, односно проблеми со кои што истите се соочуваат. Кои се првичните ваши информации од теренот од полагање на земјоделците? Значи, станува збор за земјоделци кои што вредно работат секоја година, кои што се занимаваат со производство на повеќе видови земјоделски култури, пред се градинарство. Проблеми кои што ги имаат со откупот на овие производи, но исто така и финансиската поддршка која што им следува и ги компензира сите тие состојби кои што постојат. Се разбира, ги слушаме и нивните идеи и секако можностите кои што се нудат преку програмите за финансиска поддршка од земјоделството за активно делување од страна на земјоделците за надминување на некои состојби со кои што се соочуваат. Едноставно ќе се понудат подетални информации во функција на унапредување на земјоделското производство и секако поуспешен пласман.